najlepšiot način na praktikovanje na demokracija. Meni je nešto, ne znam, ličina za bunt. Nije to ako već je poprimenovano kako način za vratovanje sacijera. No, ja sam povijelno, ako imale veće partijsko vratovanje, moram ti da ta partija ima nekoja selekcija ili kriterijum za vratovanje. Zato ne može odnapred da se kaže neka moja kolega Goran od Blagoje Brat, je pomalko stručen od, ne znam, kolegata Aleksandra koji završimo prisa. Znači, sada može bi Aleksandar od prisao ti ima poveće šansi, poveće podovi, sami od konkurs, no drugite kriterijumi za rabotovanje može bi Goran ti ispadne poro. Znači, ne po default, nije da mislim da ne bi si prošao od Washington i planirao tamo i poti pocite ova razmi, da mogu otvoriti na pata. Važno je da ima neki kriterijum za ocenovanje. Sistemna vrednost. Jedna to je ovo, ovo ti je pata. Problem od što imamo na sele su usilovanja, to nam voditi je mnogo problem od partijskite, znam od partijskite problemi da reći na neizbori. Znam da je da te nas partijite najdolgoročnije strategije za njih sredstveniti izbori, a najdolgoročne strategije po normalnom ustroju se 20, 30, 50 godina. Ako produžimo s ovoj tem, niti izgubimo ljudje, to čuvu ni partiji, posle čuvu ni država, čuvu ni sve. Stadion. Stadion. Ајде малку простор за слушателите. Имаме слушател кој што вели дека веќе патува од Скопје наваму, пред тунелите некаде паркира, најде да му дадеме простор. Добар ден. Добар ден. Повелете. Еве, пример и пример што кој што планира наскоро да замени од државата. Еве, сега ќе ви кажам. Дајте ми вие еден повод јас да си останам во таа Република Македонија. Еве. Освен ако не сте сентиментален, како што реков месо Пепи, па да, така да си речете, имам семејство, имам, имам родители. Семејство. Значи имам сопруга, имам две деца. Работам како возач. Еве, денес не е 20-тиот ден, не сум бил дома. Разбираш? Возач на камион, работам, така? Да. Работам цено ноќ. За знаеш за кои пари? За колегите од Грција, од Бугарија, од тие што заработуваат за 3 дена. Тоа нас не е месечно. Значи, они го, јас тоа месечно го земам. Повторно. Сега газдата ми вика полномошно за сметката да ми дајте. За вашата сметка, за да може тој да манипулира со вашите пари. Да, значи таа плата, кога си ми ја даде 13-та плата, он да си ја земе таа плата, да не ми остане мене. Значи една нова финта околу К-15. Еве, сега ќе ви кажам, во септември тргна ќерка ми, како втора година. Отиде во школски дом да поднесе барање за престојање во школскиот дом. Ја поднесе сите документи, однесе моите документи, вика, своите родители, вика, имат многу примања, месечни примања, од 10.800 денари. Па вика, тато, тоа не е човечко. На полицајци, на службеници, децата, сите се таму. Така. Кој повод тие млади да останат во таа држава? Па дај груја нека ти стави прст на глава да рече што е тоа. Дајте еден повод да останам. Колегите ми викат, е, куфер под рака, деца, фамилија за рака, дојди. Знаете, имам чуено многу примери на наши луѓе кои работат во Италија за италијанска фирма, возат камион секаде во светот, па успеа сами да си... Така. Татко ми и дедо ми ја граделе куќата. Треба да останам да замена. Страмота. Кој млад ќе остане тука? Дојдете инвеститори, градите во Македонија. Има ненормален народ, работи без пари. Да. Дојдете.
завършил факултет. Животът на родителите и родишъл, щедейки да заработ. И сега това дете ходи в Бугария. Ей, паднало от бродът. Не е паднала, я фърлиле. Срамота е това. Това от млади, от убава държава, убава се. Срамота е това. Се извинувам много, пада на... Исто, ви благодарам и на вас. Благодарам, што почекавте вака на пат. Срекен пат да ви посакаме што друго и се надевам дека некој еден ден ќе ви даде повод да останете овде, како што велите, или мотив. До слушање, до... А тој некој кој е? Се разбира, се разбира. Слушнавме, Дина, едни интересни размислувања овде на таа дебата, токму околу тие партиски вработувања и на крајот овој дел од снимката за кој што зборувавме, еден од дискутантите рече чумо партија, чумо држава, ако сите си заминат. Тоа е. Ако не ни останат млади, и човекот сега што зборуваше, партиските книжки се еден интересен, мислам, стварно интересна работа, и за во студентските, и за ученичките домови, мислам. Ете така, добро што подсети, да, на вистина, и човекот кажа... Буквално се барат, како што, што е на вистина нехумано. Како што каже човекот, не е во ред и не е фер и не е човечки. На крајот на криштата и партиските вработувања беа дискутирани во дебатата и се дискутираат наоколу и не е явна тајна е. Дека некако да... многу нормално да се зборува, знаете, навистина партиски вработувања, партиска книжка, било дел од партиска книжка за влез во ученички дом, партиска книжка... Тоа било книжка... дел од нашата, од нашето практикување на демократијата, таа изјава е страшна. А која создава културата и практикувањето на демократија? Тоа се вика дискриминација буквално, со тоа што не може законски баш да се докаже, нели, во однос на партиската определба, меѓутоа тоа се вика дискриминација, тоа не е демократија веќе. И не можеме да кажеме дека ние практикуваме и тоа е окей, па да, ваму таму. Не е во ред. Заради ние тоа наодамна што сметка, на интернет страничката објавивме еден документ од, мислам, Демир Хицар, дека беше општински комитет на владеачката ВМРО ДПМ некаде, што даваат согласност за вработување на некој во јавна администрација, не знам кај беше. Тој документ, таков документ имало еден куп во државата. Никој ништо, сосема нормално е дека, нели, владеачката партија треба да даде согласност. Слушател на линија, па продолжуваме со дискусијата. Добар ден. Повелете во програма сте? Би можеле да го вклучиме слушателот? Добар ден! Дали сум јас во програма? Еве, во програма сте, повелете. Е, благодарам. Што да кажам? Фала на Бога што постои оваа емисија. Ајде, оваа радио, кажуваме многу пати, оваа емисија и оваа волјуваме што дара Господ да води емисија за така човечки, за да кажуваме ние што мислиме, па дали е добро и не ќе видиме усе. Многу пати сум кажал. Инаку, дека ситуацијата во Македонија, на македонците, веќе е за жалење и за плачење, мислам дека се огледува доста од македонците. Оти, ово вработување што се прави по овие нови фирми, тоа се се немакедонски фирми, или на македонци со немакедонско потекло. Ова што се случува сега со децата, со работниците, како децата не се гледаат, зашто деца заболуваат со најтешки болести, Бог не чува, со најтешките болести, мани дебелина, мани килажан прекомерна, со тие ГМО храни, него и заболуваат со најгадни болести, уште деца заболуваат и тоа е веќе црно писмо на оваа наша држава, пошто во овие 20-30 години, што се случува во Македонија, и сега овие што се кажуваат ВМРО, СДС комунисти, ВМРО, ВМРОвци. Ја не знам дали има нешто слично на СДС-овците со комунистите, поранешни, пред 20, 30, 50, 100 години. И исто и на ВМРОвците, дали има нешто слично со ВМРОвщина, зашто била кегунијето пред 50 години, пред 100 години, пред 25 години. Мислам дека нема врска ова едно со друго. И затоа така пропаѓа македонскиот човек. Секој наш граѓанин што отиде во Скопје, така речи не се враќа. И секој што отиде во Америка, така речи не се враќа. Сега дека во Америка, или некој од Брод, или некој од Лос, или не ги изубијат, така ќе биде тоа там по таа пуста Америка. А од Америка сите кукаат, сега и ние кукаме. И пред 100 години таа не запрекна со признавањето. И пред 20 години, и пред 50 години, и 45-та Америка и Англија, 48-та. Сакате да кажете, ние сме си супер, ама ете, тие некои странски држави ни направија да бидеме вакви.
Ало? Велам, велите дека ние сме супер, меѓутоа тие странските држави се измешаа па ни направи ваква ситуација. Малку ме разумам, дали сме ние глупи или даваме шанси, што било? Не, велам, да, ние сме во ред, значи проблем се странските држави според вас. Па како не се проблем тие, бе? Па тие се... Абе, капитализмоте уништување на светот, таа глобализација, тој... Пуст капитализмот најлија потекува најгазутијите од... Па не, знаете, не можеме ние да седиме затворени како под стакленот звоно Македонија и да... Ама да ние само ќе стоиме, еј! Се со Македонска, многу пази, прости ме ако грешам. Јас, да не испадем фатоба, пред 21-2 години на еден водител, уредник на емисија во телевизија Скопје, пратим за емисијата Дум, што фаќа од Запада Македонија нашите како се бранеа со штапови, со пушки, со секири за врата, 200 марки поклон за сеом фатос во програмата. И реков да воведат емисија на вистината, што е добро, што е лошо кај детето, родителот и државата. Ено ова сега се покажува што е добро, што е лошо, меѓутоа, Радио Скопје. Нема тронка македонска музика, остабаре два саја да слушам, нема тронка. Добро, тоа е нивна работа, да не се мешаме во уредувачката политика на друг медиум. И вашето радио нема македонска музика. Не, грешка сте тука, ние според закон имаме процентно емитување. Ако сметате на народна музика, концептот на радиото не е таков. Значи народна не, меѓутоа забавна македонска има. Ама ја на вашето казвам да го видам, ќе му кажам дека треба да пушта и народна музика. Добро, ајде да се вратиме и да завршиме со темата за која зборуваме. Добро. Малку сакам да погледнам пред да продолжиме со нашата тема и со она што зборуваме денеска. Имаме неколку пораки кои што ги добивме по SMS. Вели, се е џабе додека вие новинарите не распишите огласи по Шведска, Норвешка и Швецарија. Запретеници се услов да се ајдуци и лажливци. Оти овие нашиве поштени и чесни го докараа народот до питачки стап и затоа младите си одат со што поскоро отворете оглас, тоа подобро, оти ќе останеме без млади во ова фиром. Не знам зашто ние новинарите, како и ние би можеле ова нормална иронија, меѓутоа веројатно треба се обрати на друго место нашиот слушател. Вели, водителки, газда на канал 77, сме биле СДСМ, вели, вработите ги младите да не си селуваат во канал 77 и дайте им плата од 2200 евра. Благодарам за сугестијата. Вели, нема детска соба, има две коли мобилни, 10.000 денари, е македонци кукачи, затоа 5 века по турско, бидејќи и тогаш бевте исти македонци предавници. Така размислува некој од нашите слушатели на чет. Да одиме со слушателката на линија што не очекува во моментов. Добар ден! Да се слушнеме, добар ден. Повелете, во програма сте. Ало, добар ден. Ја очекував слушателка кој што ни е најавија. Ајде, ќе ја имаме и слушателката малку подоцна. Повелете. Ало, добар ден. Во програма сте, да. Вака, сега вие зборите за студентите. За младите. Ја се вратам порано. Так. За учениците, средношколци. А тие уште сега размислуваат како да си одат од оваа држава. Точно. Вака, сега, значи, имам дете што учи во приватна школа, со стипендија од школата, значи, добар ученик. Има другари што исто со стипендија 100% од тоа школа. Што се случува? Сега, оваа година, повеќе од тие деца, отидо од Македонија, учат средно во друга држава. Еве, во Словенија отидоа. Отидоа во Хонг Конг преку една... А како отидоа? Стипендија добија или родителите ги финансираа? Не, све стипендија. Стипендија, значи, одлично. Словенското школо и даде стипендија. Потоа преку една организација, тоа со Америчка амбасада, ја се вика, отидоа во Хонг Конг, отидоа во Германија. Зборам за најдобрите деца што се во Македонија, дали и математика, така. Дали физика, дали информатика, дали хемија. Значи, тие ги следат одамо и ги взимат. Еве сега оваа година, од Стенфорд на две деца од Македонија дадува стипендија, тоа никој не го јави тука, значи Стенфорд од Сан Франциско, на две македонски деца дадува стипендија да идат на летен камп во Америка. Ја ги познавам тие деца и знаете што размислуваат? После четврта година да одат надвор од Македонија да студират. Затоа што уште сега на нивни 17 години, они го... Ова го знаат, дека нема што да прават тука у нашава држава.
немат родители јаки политички за да имат обезбедено, не знам, работа било каде или добра, мислам, добра работа, добро платена работа. Гледат како се мачат родителите. Што и останува, значи сега деца место да разметуваат за други работи. Сега на ниви почнува животот. Треба за дружење, за другарство, за љубов да размислуваат. Они размислуваат како да си одат од Македонија, како да се стекнат со нешто понатаке за животот полесно да живеат. Дадовте добар пример, бидејќи нели многу зборувам овие денови зашто студентите не излегуваат и не се побунат за екстерното. Зошто нема млади на протести заради студентските домови условите? Ете, може би мотивот е одма тука. Тие не размислуваат да останат овде. И сплашени се децата. Не, само. Не дека они не сакат. Они сакат. Ама секогаш постои некој што нивните родители ќе ги чукне по глава. Ало, чекај, што правите вие? Како тоа детето твое ќе излегува на улица? Тој работи администрација или работи некоја фирма тамо, пак, да не кажам, на власт или не на власта, ќе трпи некои своји некои последици, а доколку некој дете се експонира и сака да направи нешто повише, да организира протести или не знам, за студентите зборам. И сега тоа влијае на овие деца. Ја мислам ги познавам, ете, тие подобри деца, не верувам дека едно размислуваат, слушај, ќе останат тука Македонија, ќе направам свој живот, ќе се обезбедам понатака. Не. Како да замине од тука да студира ван Македонија, да се обезбеди понатака? И он пак ќе доаѓа Македонија, пак ќе се вика македонец. Да, ама нема да живее тука и знаењето нема да го пренесе во државата. Така да се живи здраве. Тоа е суштината. Многу жалосно. Ви зборам за деца од 16-17 години. Што е со студентите? Они се попаметни од нив. Они стануваат и легнуваат со тоа. Завршам тука и си бегам од тука. Да. Ви благодарам, еве добивте и аплоз за вашето размислување, дадовте еден убав пример за тоа што се случува со децата кои навистина имаат што да кажат во оваа држава, меѓутоа ќе ги немаме во перспектива. Нема да бидат дел од ово општество, за жал. Одиме понатаму, Дина, зафативме една интересна тема тука околу тоа. Рече дека не се сложуваш целосно со тоа дека всушност не се излегува, не се реагира, бидејќи тие не се гледаат овде во Македонија. Зошто да менувам нешто кога јас овде нема не, да бидам? Како што кажа слушателот, имаме заплашување. Ми падна на памет дека тоа е исто така една причина, а дополнително наназад, ако одиме, зборуваме и за оно што јас обожавам да го кажувам на сите, дека младите се всушност огледало на системот и на возрастните. Тие имаат такви модели на однесување, така? И тие го имаат научено тоа однесување на страв, на пасивност, на мене, јас тоа го гледам како комплекс некој на пониска вредност. Имаме научено да ги обвинуваме сите други за се, а ние да не гледаме вината кај нас, се некој друг ни е крив. И ова ме подсети дополнително на едно истражување од Зоброчанец, што го кажа вчера, тоест на дебатата за која што зборуваа, дека младите од нивни истражувања не гледаат дека тие можат нешто да променат воопшто. И поради таа причина не се вклучуваат во иницијативи за подобрување, а втората причина беше дека немаат доверба во институциите на системот за да можат да очекуваат дека ако ние, например, како млади покренеме некоја иницијатива и побараме нешто, дека институциите ќе одговорат на нашето барање. Така, слушател на линија, па продолжуваме. Добар ден. Повелете во програмот. Добар ден. Мене Марија. Еве од Неготино, добар ден. Повелете, Марија. Благодарам. Да се надоврзам и јас на темата, за тоа што директно сум поврзана со случаевите. Имате некој во странство? Да, имам внуци. Е, вака сега, Весна. Генетските предиспозиции кои што не пратат, тоа е интелигенцијата што му ја поклонуваме, нели, што му ја даваме по генетски пат на нашите млади, на нашите деца, не само интелигенцијата, туку и снаодливоста во неа, ги насочува да бидат дел од младината, капацитет, и со тој нивни капацитет
да почнат да размислуваат уште на 13-14 годишна возраст, со самото завршување на 8-то одделение, 9-то сега, да си го бараат царето, што би рекле старите, надвор од нашата држава, затоа што? Ајде да се запрашаме и да си го ставиме акцентот на ова прашање. Зошто младината и тоа онаа младина со голем капацитет на знаење и интелигенција бега од нашата држава? Од собствената матична држава. Дали нема простор, дали нема амбиент, услови во кои што би се задржала? Кој би ја задржал тука таа младина? Кој би ја посакал нивната интелигенција? Кој би го посакал нивниот капацитет што го поседуваат и што завршуваат факултет со 10.00 да биде овде, да твори во Македонија, да си го покаже знаењето тука, кај нас во Македонија? Дали некој се чувствува виновен, се прашувам јас и многумина, дали некој се чувствува виновен за тоа што младината не оди надвор? Добро. Ве слушам, да. Кого прашувате? Општо прашање до сите или упатувате до оние кои што би требало да ја водат политиката во државата? На оние кои што навистина треба да им подготват терен на таа младина, па тие убаво успешно да се снаоѓаат. Нели? Услови да имаат, па да се снаоѓаат, па да некој да им ги овозможи, а кој е тој некој што може да им ги овозможи, освен државата ни мајка? Така. Јас не гледам друга причина од која што би бегале надвор нашите деца. Може би некој би отишле надвор, а има услови тука. Некој ви одговара на чет и вели, госпоѓа Марија, платимо го знаењето, па ќе остане во фиром, додаваат овде. Ја сакам да додам дека сметам... Не зборам сега за фиром и не зборам за плаќање. Зборувам генерално за сите деца... Не, дава своје мислење дека доколку тој човек би бил платен, сигурно не би заминал од државата. Па секако треба да се створи услов и за работа, треба да се створи услов и за школување на децата, за наобразба на децата. Таква квалитетна наобразба, како што може да ја најдат, еве јас имам внуци во Америка, како што може таму да ја најдат на тие факултети, јас мислам дека тука немаме таква наобразба. Мислам дека тука факултетите се повеќе склони кон 200, 300, 500, 1000 евра да им се даде и да ја дадат она диплома. Нема квалитет. Да, тоа е тема околу квалитетот на образованието. Да. Или нема тие кадри што ќе излезат од училишните објекти. Така. Мислам дека многу компоненти овде се битни. Не е битно само тоа да му се створи школа на детето. Битно е после завршувањето тоа дете дека треба да се снајде во нашата држава и тоа толку лесно што ќе не мора да размислува да оди надвор. Така, добро, зборувате за еден куп околности кои што водат кон тоа дали да се остане или да се замине. Така, дефинитивно не е тоа лесна одлука. Повеќе околности го напетуваат ученикот, младината ја наведуваат да си го стави прстот на глава и да подразмисли. Дали јас ќе одам понатаму на студии или ќе си останам во оваа моја Македонија во која што навистина ми е прекрасно, убаво, имам работа која што можам да се гордеам, но која што можам да имам толку колку што може да ми обезбеди една убава екзистенција за понатаму. Така, ви благодарам, Марија. Инаку, Дина, јас овде сакам да подискутираме малку околу тоа. Едно истражување вели дека основен повод за заминување на младите во прво време е образованието. Ако некогаш беше, нели, економските услови, не знам, се заминуваше бидејќи со средно образование, овде можеше во фабрика да се најде, таму за 3 пати, 10 пати поголема плата можеше да се работи. Сега младите заминуваат заради образованието, а втор момент е вработувањето. Јас мислам заради образованието е бидејќи има многу повеќе можности да се отиде во странство во текот на школувањето. Јас мислам дека може би образованието како квалитетно образование
не е толку мотивација баш на сите студенти кои што ќе излезат, туку е тоа можност да излезат од Македонија и после да планираат кариера. Ако веќе зборуваме за образованието, ја сакал да кажам прво една работа дека всушност тоа што младите се иселуваат од Македонија и барат чаре негде на друго место, под туѓо сонце, што ви рекале, тоа и не е проблемот всушност. Проблемот е многу подлабок. Ова е само ефект, последица од еден куп други проблеми кои што се причини за да стигнеме до ова. Една од ситуациите, мислам, да не бидам саркастична, ама демократијата во која се вработуваме, и тоа е нормално да се вработуваме преку партиски книжки, која што исто така е некој тренд. Други две работи кои што се многу интересни е квалитетот на образованието тука кај нас, и втора работа која што е многу битна, образованието, односно производството на кадри споредено со потребите на пазарот на трудот. Тоа е една суштинска работа која што кај нас фали. Ние немаме проценка, барем не знам за некои побитни истражувања, врз основа на кои што би се правеле програмите, односно би се отварале такви факултети какви што всушност кадри треба. И на крајот на краиштата хиперпродукција на кадри, кои што може би не се многу квалитетни, ако искрено зборуваме. Ние во последно време испаѓа дека одиме на кантитет во образованието наместо на квалитет. И сега не е фер на младите да им се такво образование да им нуди оваа држава. Мислам дека ако оваа држава обезбеди образование кое што би ги мотивирало младите, може би малку поинакви програми, може би други можности. Очигледно е дека ако државата произведува не знам колку диплома, тогаш што да очекуваме понатаму? Колку студенти годишно излегуваат, завршени студенти? Магистри еден куп имаме, доктори на науки имаме, значи се тоа се млади луѓе, и мене ми е многу мило што имаат можност за образование. Меѓутоа, ако веќе им даваш образование и даваш можност за образование, и тоа е супер, треба да им дадеш можност и после да се изразат во таа професија. Ти ги спремаш, тие млади лица, да бидат, не знам, менаджерна фабрика, не знам, државен администратор или што и да, го спремаш за одредена функција, а ти немаш обезбедено работно место. Дури немаме ни за едно работно место да се борат 10 млади, туку над 150 млади и повеќе да се борат за едно работно место кое што се отвори. Тоа стварно не е фер и не е хумано да се случува така нешто, да им се прави на студентите. Додиме со слушателот, а потоа да го зафатиме тој феномен кога ги прашале младите каде сакаат да работат или што и се перспективите, или јавна администрација или да заменам во странство, значи трето нема. Предприемачки не. Дух тоа не. Добро, слушателот на линија, добар ден. Добар ден. Повелете. Поздрав од Велес. Поздрав и до вас. Па, видите, ако ги земеме учебниците од 8 одделение, каде пишува дека да бидеш лојален на партијата, па потени на гласа слободи. Така. Ако ги видиме матретирањата и деградирањата на докторите, на професорите, посредните, еве сега и на факултетите, тоа се го гледаат младите. Овие што се добри кадри, мислам, добри студенти што студираат во Скопје, во Битола, секој не сака да се расправе со партија. Младите сакаат да живеат, да завршат, да работат, да шетаат, да имаат твари доволно за да е нормален живот. А тука ние немаме нормален живот. Секој не сака да се расправе со партијски книжки, да замолиш некој пратеник, да молиш дома, па да му нудиш твари да се запосли, па да те понижува, а завршил со една мизерна шетка. Затоа бегаат младите. И се додека не се преземе некои драстични мерки, ама треба тие младите студенти да се побунат. И на гимназиите, средните, не се познати се штрековите во гимназиите од историјата назад. Немаме револуционерна младина, сакате да кажете, во денешно време. Па тоа е, они гледаат дека, мислат дека нема да останат тука, гледаат начини преку интернет. И се исплашени меѓу другото. И преку интернет, еве знаете, и вие преку Facebook се запознаваат со машки, со женски, начин да се омажат, да се ожена, само да избегаат от тука. Перспективата ја имам искрство, знам децата ми се мене во Германија, таму работа, таму студира, ги знам условите што им ги пружаше таа држава.
од студенти. Како е, ајде, бидејќи имате ваши луѓе таму, односно децата ви се таму, можете ли да направите споредба условите што ги добиваат наспроти она што го имаат овде? Па тоа сакам да ви кажам, додека студира, он има многу попут на по трамваите, по подземните железници, одеа на пракса по фирми, добива по 1000-1200 евра секој месец, одеа на пракса во тие фирми. Исто и докторите, било кој факултет да го студира, се оди таму на пракса, се добива пари од како джепарат, тоа им беше на студентите. А тука студентите немаат, ја порано, ја кога учи во Скопје, се наводи се работа, можеше да поработиш. Да, имаше младенски задруги, а сега ни тоа не е можно да се, да се наоѓе да се работи. Сега ни тоа не е можно, немаат попут на, не знам дали имаат попут на, на јавниот превоз во Скопје. Само во четвртот има, да. Од неодамна, од август месеци го ведо. Ако виваа партиска држава, така партиски војници. А секој млад има луѓе. Така, да завршат, да работат преку партија, да се запусат, тоа им е нивната цел. Ама тоа не е целта во животот. И не е долгорочно решение на крај на крајштата. Оваа држава не може да издржи толкав административен апарат. Тоа се пари кои што се трошат на администрација. Дали реално има потреба од толку администрација и со кои пари ќе ги плаќаме на крај на крајштата? Заради тоа сметам дека не е... Ако, ама и за нив не е толку долгорочно решение, барем според оно како размислувам логично на работите. У смисла, нема да можеме да ги плаќаме уште долго сите тие толкав апарат. Они ќе најдат кредити, Златна, ќе најдат кредити, само ти им се партиски војници, тоа е целта на ваа влада. Ама тоа би било уште некои десетина години, што потоа да, како држава. Да, ама после ќе треба нивните деца за тие 10 години што работел и земал некоја таму минимална плата во администрација, што сме многу среќни со неа, ќе треба да плаќат кредити. Ќе треба да плаќат, некој ќе остане. Некој ќе мора да остане. Има капитал се натрупа за три генерации и ќе се избегат од Македонија и ќе не остават како парцел. У тие шо работат администрација и шо го сметаат дека си го решили проблемот, не се сите со толку моќни и со толкави плати за да можат да идат во странство. Шо значи нивните деца можно е да останат тука и они ќе враќаат кредити за тие 10 години они шо примале така. Плата евентуално некоја таму во администрација. Заради тоа не го гледам како долгорочно решение и жално искрено. Така, слушателката веројатно заврши па се исклучи. Меѓутоа, јас се извинувам ако ја прекинав. Па добро, тоа е и поентата, нели, во емисијата да позборуваме меѓу другото и меѓу нас сите ние околу тоа што е наша денешна тема, Македонија, транзитна станица на младите. Она што ми се чини како одглас излезе токму од овие неколку работи што ги слушнавме во од слушателите во изминатите неколку минути, всушност околу тоа дека што потоа, нели, што не очекува со заминувањето на овие луѓе. Таа привилегија што ја добиваат еве децата на нашата слушателка во Германија, тука ја немаат. Нормално е дека секој ќе си бара подобар начин услови за живот и нормално е да размислуваат за таму. Меѓутоа, што со овие луѓе кои ќе останат тука? Тие административци ќе создадат деца. Една, тие деца ќе пораснат еден ден. Една слушателка спомна кој е виновен, дали некој се чувствува виновен за оваа ситуација. Ја не сметам дека само владата или власта или тие што се у министерство или биро за развој на образование и така натаму или агенција за вработување, не сметам дека само тие се виновни. Виновни сме сите возрасни кои што треба на некој начин нешто да направиме. Не можеме да обвинуваме само власта. Таа власт, нели демократско општество, ние гласаме. Да, ние власт, сме избрали. Ние сме да. Избрали. Што значи таа власт не е единствен виновник и не можеме ние да го фрламе камен од по еден или двајца што ќе ги именуваме или за претходна која ќе зборуваат без разлика. Не можеме само по тие поединци да ги фрламе камењата. Ние сме ги ставиле таму што значи ние у нормална либерална демократија имаме како граѓани права, начини на кои што ќе ги информираме, начини на кои што ќе иницираме различни работи, начини на кои што ќе реагираме за сите тие несоодветности кои што се случуваат. Знаете што се случува? Например, некои решенија, некои проблеми може да се решат многу едноставно, да, ако зборуваме, например, за програмите образовни во средните, во стручните, не е битно во некои училишта. Можно е едноставно до бирото за развој на образование да се испратат иницијативи или предлози за определени промени, ако се види некој проблем да се реагира соодветно.
Јас тоа не го гледам, никој не реагира. За сите тие работи кои што ги зборуваме целото време, позади, по ходници, по Фейсбук, имаме еден куп проблеми, меѓутоа никој не поднесува иницијативи реално до таму каде што носат се донесувачите на одлуки, кои што ние сме ги поставили таму да, да донесуваат одлуки во наше име и нели да работат за нашите интереси. Да, еве ќе потсетам, формиравме совети на млади. Иако беше замислено тоа тело да биде некаков збир на невладин сектор, на млади луѓе кои што се активисти, излезе дека целата работа ја контролираат партиите на власт. Значи националните совети, односно младинските совети во рамките на една општина, во рамките на млади, да, да, ги раководат партиски луѓе, значи луѓе кои што се од јавната администрација во општинската администрација. Јас не знам нека општина без исклучок секаде е така уредено. Значи се стави на некој начин рака и на тие слободни организации кои што треба да предлагаат иницијативи за младите. Тоа не е граѓанска организација, искрено не е граѓанска организација, туку е консултативно тело на општината. Не, не реков дека е граѓанска организација, меѓутоа составот и луѓето внатре требаше да биде поинаков, за да предлагаат решенија во корист на младите. Но што излезе од тоа? Паливна задача е да се застапуваат за правата на младите и да ги подобруваат, нели да бидат, да даваат консултации, односно да препорачуваат на советите на општините и сите донесувачи на одлуки во име на младите. Проблеми кои што ги детектираат, предлози како да се решават, значи да се застапуваат за интересите на младите и да имаме подобри можности на локално ниво. Значи таа им е примарната задача у ствари. Меѓутоа, сега, тоа се млади луѓе и можно е да не се соодветно, да не ја разбираат соодветно својата улога и тоа што всушност се очекува. Се очекува. Што јас може би го очекувам, бидејќи начинот да бидат активни креатори на младинската политика. Да, креатори на младински политики и услови стварање. Ние имаме слушаме реклами и се враќаме повторно токму ова што го загатнавме, што прават младите во општеството. Всушност ќе го продолжиме во нашата тема денес. Стадион, емисија за твојата вистина. Стадион. Вашата вистина на радио канал 77. Мал поглед на она што се случува на социјалните мрежи, меѓутоа тука Дина има една порака директно упатена до тебе, всушност околу тоа после изгледа малку погрешно сте се разбрале. Вели дека гостинката мисли дека е многу нормално да се работи 8 часа за 4000 денари и тогаш зошто да се остане. Очигледно не сме се разбрале добро, бидејќи колку што те разбрав, не беше смислата на тоа да се работи за 4 часа, односно не, за 4000 денари. Апсолутно сметам дека е деградирање и жално е и бедно е на собствените млади кои што се труделе и учеле и да им го правиш тоа да ги деградираш до толку за 4000 денари да им даваш работа и да тоа да го викаме дека еве сме ги ангажирали работно. Апсолутно не зборувам за 4000 денари, туку зборувавме за ситуацијата каде што младите спиеле до 12 до 1 часот и не сакале да бидат активни. Мојата порака до младите е не да се нафаќаат на тие и да се понижуваат на такви работи. Ако некој сака да ги понижи со таква сума со која што ги вреднува, воопшто не би требало ни да го погледнуваат тој некој, туку треба да се трудат да бидат активни на други полиња. Треба да барем да го искористат тоа време. Јас не би подобро би седела на интернет, би учела, има онлайн бесплатни курсеви, подобро би отишла во организација или би ги собрала другарите на некакви активности, иницијативи да спроведуваат. Само да не спијат и да не бидат неактивни, односно пасивни да бидат. Така, да дадеме простор на слушателот, па ќе продолжиме. Добар ден. Добар ден. Повелете. Е, сега оваа емисија, знаете, многу, ја викам вакво е тресење на слама. Знаете зашто? Америка, кога отишле 1610 година, овие што мислеле паралпатии, отишле во Америка од западниот брег, за Америка, Ирска,
Španија, Португалија. Кога ја населувале Америка, за тоа зборувате? Отишле во Америка само за пари, од Америка индијанците таму биле, и така да не обезложуваме тоа, многу сум обезложувал. Добро, да се вратиме на сегашноста, да. И за пари, и во цел свет тие таквите што веќе напуштија државата, изгубиле патриотизам, држава нема, и они во цел свет прават само пари да убијат нешто, да направат се. Е сега од Македонија, тие што одат во странство, не знаат оти тие пари, Европската унија, Шпанија, Португалија, Белгија, Холандија, Италија, дека Африка ја експлоатира со векови, таму голи, без ништо облека. И слоје само за леп. И тие пари ги влечеле се и сега таму трошат. И уја нашу ја шодат, тие благодарение на тие робови од Африка добиваат таму во Франција, во Запад, во Европската унија. Тие пари ги добиваат, бидејќи таму немаат деца, немаат приплата, оваја Канада, 250.000 секоја година прима вакви млади со дете, маши и жена со деца, нови работна сила, млади. Е сега наши и тие шоа напуштат, напуштат. И Пепи, не знам, други се со чоколада, се раслова, возел, паша, порт, не знам. А не знаат наши и не се едуцирани, Македонија не се ја сакат. Не знаат дека најстара држава во Европа е Македонија. И сум образложен на Крит, во Египет, нека видат на атласот, вика, ниједна држава не пишува, само Македонија, еден американец, слушал македонски во детство, катедра, 40 години, са 80 години, е, може дали... Добро, да се вратиме на темата, сметате, бидејќи Македонија е стара држава, треба да бидеме патриоти и много нормално да, да останат младите дома, да не заминуваат, така? Од Велес се јавува, од Велес. Значи, 43-та почна со срвањето на кочорати студенти, овона, на Димитар Влаков во Белград го повлекле. Немавме ние 50 години още тување, стратегија, експлоатација. Ние сме во Јославија, бевме робови, Македонија. Се одесеме два вагона... Ке ве замолам да се, да се вратите на темата. Имате нешто да кажете на темата? Епа, тоа е. Младите сега тоа не го знаат. И младите сакаат, сакаат... Стратегиски не сме ние, економски. Ние сме оштетени. И така Киро Григоровски ги оставеше овде ка децава. Сакате да кажете, овие генерации ги влечат последиците? Ама што генерациите, ма, Македонија, Весна Македонија, е истоштена во сите сегменти, политички, економски, стопански, национално, разнебитена, разнебитена. Самите македонци, па Штубово имаат со споменици по 30.000, уште 90 години живеат по 30.000, пензија, и младите нормално, не ја шо не сум, јас, мој, од 100 фамилии, братучери што сме биле, 95 се во странство, во Америка, Канада, секаде, пред 50 години, по 60-те години, не се, вие сте млади, во Битола, ајде, братско, ќе се видиме в Канада, во Торонто, во Белбурне, цели возови си спре, се празнеше Македонија. А вие сепак останавте тука, зошто останавте, зошто вие не отидовте како ой, вашите братучери? Ой, 5 фамилии сме, ние поради здравствени причини и така, може, јас сум останал, и 95 се во странство, и заборава таја од неготино кој се јави Марија, како бово, реви, а Лазар Мојсов, кога го праша во дојна, зошто не останавте 91-во овде на Македонија, донесе, избрка Киро Григоров, вика. Епа, Бранко му е убаво, 40 години пензионер стана. Добро, тоа се поединечни случаи, политички. Сега зборуваме генерално за огромна маса на млади луѓе кои заминуваат. Нема основа да остане. Така. Тоа е поентата, зошто заминуваат, зошто не остануваат, зошто кога ќе заминат не се вратат назад, за тоа зборуваме во денешното издание на, на емисијата. Би било добро да поразговараме околу, го спомнавме образованието, можностите што се нудат. Малку погледнавме околу тоа што се нашите млади со добар успех во средно образование или не знам постигнале во прва година на факултет, може да добијат како стипендии. Македонија секоја година доделува, ми се чини некаде максимум 15 стипендии треба да бидат тоа. И во тие стипендии практично е покриено целото школување во 100 најпрестижни универзитети во, во светот. Јас лично сум била на доделување на, на стипендии на луѓе кои заминаа на Стенфорд, на Оксфорд, на Харвард. Не беа нешто многу и колку што можев да видам и нема некој голем интерес за тие стипендии, бидејќи по доаѓањето назад тие мора да се вратат и мора да работат во државата, значи по можност во државните институции. Да. Дали е тоа доволно државата со овој стимул кој што го дава во оваа ситуација, дали е доволно да се? Јас мислам дека
во рете, нели, кога, да речеме, ако јас тебе ти плаќам студии, после кога ти ќе се вратиш во рете, јас да очекувам дека, так, да се договориме дека ти на некој начин ќе се раздолжиш со мене и дека јас вложувам во тебе. Да се само нормално, значи ти имаат договори. Колку беше дека барем дупло од годините на студирање или дупло изгледа? Дупло. Дупло значи, од годините на студирање треба да работат. А доколку не се вратат, треба по три пати. Значи сумата што значи, е добила, да 80.000 долари добиле за студирање, треба да влагат, 240.000 долари треба да вратат на државата. Три пати. Три пати, да. Па тоа кажувам, ако 80.000 студирањето. Окей. Значи, ситуацијата е дека тоа е сосема во ред да се прават такви договори, но работата е тие млади кои што ќе отидат негде во странство да учат и навистина се трошат пари и ресурси за нив и тоа е окей. Ама што се случува кога тие ќе се вратат тука? Дали тие добиваат соодветно работно место? Так. Дали им е обезбедено веднаш е прашањето? И трета работа е што тие да прават во меѓувреме дури државата евентуално да им обезбеди во дебата или интервју слушав дека нели не може државата веднаш кога тие ќе се вратат да им обезбеди соодветно работно место, па тие може да прават што сакаат меѓу време дека може да се вработат на друго место и така натаму. Меѓутоа после ако не одговорат кога ќе излезе соодветното работно место за нив, ако не одговорат ќе се смета нели дека не го враќаат долгот во за нивното студирање. Да, имаме една снимена изјава од представник на Министерството за образование токму на таа тема стипендии, но ми се чини дека можеме да одиме или со слушателот или со реклами за да го спазиме терминот, да реклами, слушателот што не очекува на линија па да чуеме кои се шансите што ги нуди Министерството за образование за оние кои што сакаат да заменат.